Почитувани гледачи, ја гледате на новата емисија «Мојот пат» на телевизија «Ки се ме нада». Мој гостин е господинот Роберт Бачиновски, собственик на автомеханичарскиот сервис «Бош» лоциран тука во Тетова. Добро дојавте во «Мојот пат». Добро дојавте вие, фала на повикот, на поканата. Так. Кога пристигнавме тука, ке вашиот сервис лоциран непосредно пред стариот градски стадион, видовме тука многу возила, работата ви оди. Па дали можете да ни го опишете како стигнавте до овој пат, да имате толку многу работа? Кои беа вашите почетоци? Моите почетоци беа уште во 90-тите години, 95-94 година, кога татко ми, значи го наследувам занатот од мојот татко, со мојот татко почнав као чирак, кај нашиот, во нашиот занат, така се почне, значи чирак, калфа, па мајстор. Значи почнав као чирак со него и многу се заљубив во овој занат. Значи ние не сме, као механичари, ние сме повеќе дизел сервис Бош, значи претежно за Бош пумпи, за Дизни и такви работи. У почетоците почнавмо со земоделски машини, поради тоа што 90-тите години коли немаше, како сега што има дизел. Тогаш било популарно да е таа. Значи, со тракторчиња, со трактори, со комбани, со такви работи. Меѓутоа, после тоа, од 90-те нагоре, 97-98, почнаја мало со коли, увоз почнаја да пуштаат од странство и почнавме да се поусовршуваме, да идеме по напред и така. Каде беше вашиот сервис првпат? Нашиот сервис беше првпат кај село Мала Речица, значи покрај земјоделското училиште Маша Пијаде. Значи и таму и школата го завршивме. Значи почнав као автомеханичар, потоа дозедовме и машински техничар завршив. И од таму до 2001, кога беше војниот конфликт, го затворивме тој сервис и се преселивме тука кај стадионот близко, значи под Кирија бевме и таму и тука. Се до 2007-2008, кога го купивме ова тука парче земја, значи мала куќа беше, па ја рушивме и направивме сервис свој. Да. И од тогаш работите си оде мало наподобро. Да. Дали може би, како што вие сте го наследили занатот од вашиот татко, може би вашиот татко го наследил од неговиот татко? Како тој процес одеше или пак може би ете почнал тој... Мојот татко сам, значи, бил многу заљубен во тој занат и тој почнал во автопрогрес, значи, порано. Од таму кој има работено, значи, се преселува 86-та година во село Речица, Мала Речица, што таму отвора сервис под Кирија и после ја доаѓам 95-96-та. Значи, и заедно почнеме да работи. Порано, да, приватно, да, приватно. Не, пред тоа, као да, во автопрогрес, 25 години, да, просто, исто, истиот занат, значи, таму бил као Бош, Бошиста. И така. Сега ја и мојот син го наследува од мене, така. И тој е на работа да оди тука, секој ден и така. Може ли да кажете какви беа почетоците, бе, конкретно, вие најверојатно сте били на школец, мало дали го сакавте тој занет и кога почнавте може би некогаш сакавте да се откажете во тие, да речеме, луди години? А, добро, имало и такви ситуации, значи имало и такви ситуации. Меѓутоа, се на се, значи, дошле, имало и осилации кај што значи сум отворил некои други работи као дете, ајде сакам да отворим кафич, сакам пети дискотека имав едно време и така. Меѓутоа на крај како стареев и си останав тука и си викам само значи мислам не се тргам на ни една страна, значи тоа што сум започнал тоа сакам да го завршам. Да, не разбира. Дали можеби да се тоа имаше влијание вашиот татко, нели? Како не, како не, да, со него заедно бевме и тој пред 5 години скоро почина. Пака да ни кажете на некој начин какво е било тоа време, затоа што кажете дека во тоа време немало многу автомобили, но не сте се занимавале со поправка на трактори, слична механизација. Да, како сте се сногеле со делови, со тие работи, затоа што тешко, тоа време, да. Да, тешко беше тоа време, меѓутоа така сме работеле, значи претежно кај нас е штелување, чистење, местење, значи има се снаоѓало преку Београд, преку ИПМ Београд, значи сме земале делови. Меѓутоа,
одамно беше више и ние сум забрал сега више ова време порано така се живееше и многу споро беше. Сега е брзо животот, сега, живота, сега брзо. Да, да, да. Така. И како може ли да ни опишете таа приказна на убрзување на тој занаја? Затоа што нели порано сите знаеме дека имало неколку врсти на возила, сега има доста нели возила, па сега... доста марки. Како тој тренд успеавте да го следите па се до денес, каде што може да кажеме дека една од најуспешните работилници тука? Почнавме значи од 2007-2008 почнавме кога го отворивме сервисот тука. Имавме кредит земено, пошто така у тоа време беше ги пуштија и кредитите беа ефтини за да можеме да вземемо, пред тоа не можевме да просперираме без кредит, нормално. И кога ни дадоа кредити, почнавме да, ете, сервисот го направивме, после тоа, после година две, почнав машини да земам, една, две исто со кредит, малу моите беа скептици, не можеме да заглавиме тоа, не, вика, ново време доаѓа, сега и без тоа ништо не можеш да... Не можеш ни да просперираш, значи мораш да мораш така. И така, една машина па уштедна и така сега сме више многу напред, значи сваки нови возила што излагаат, ние гледаме да бидеме тек на времето. Значи за 2 години, 2 и пол години, 3 се менјаваат машини, мораш да бидеш во тек. Како да кажем, више порано ни беше многу тешко, меѓутоа сега е се полесно и полесно, пошто више си напред, почетоците са останени позади нас, да, потешки са. И друго време, меѓутоа сега, моментално ни е одлично. Да. Знаењето, нели, кога сте работеле со вашиот татко, било по-друго, сега е многу по-друго. Меѓутоа, како успеавте да го следите тој тренд? Дали може би одевте на некои семинари? Дали се учевте други мајстори? Затоа што вашиот татко најверојатно го знаел тој занет, меѓутоа, ајде да речеме, тие возила кои што не се модерни, да, како сега. Па види, уз пракса и уз секој ден работа и дома, значи нон-стоп читање книги за мојата бранша, значи на семинари два пати до три пати годишно идевме, значи и машини кај се купува, и делови кај што земаме не вика, значи таму не школуваат и даваат една писмена, значи, да ја научиме, па да ја покажеме таму на лице место, значи поравиме по 10 до 2 недели таму сме. Значи два пута годишно. Меѓутоа еве сега син ми почна да работи више 2 и пол години со мене. Години и пол, учите нешто од него? Не. Не, се уште не. Да. Тој е од нас. Добро. И му ја оставам скоро цела. Зато што млади ве, нели? Цела работа за поновите работи, тој да се снајде уз тоа, пошто ако ја се мешам уште, ќе имам ја проблем. И така. Да. Вака, видите дека порано било многу потешко од сега, иако сега има многу доста работа, вака на излет ако го види некој средни сот ке се уплаши колку има возила, колку вработени која гужва. Може би таа споредба да не опишете? Не, у таа смисла дека било потешко, току немало доволно коли, машини, значи се било рачно, да, све, значи сега е по-друго, електронско време, значи со електроники, со чуда, со такви, без машина, ништо не можеш, ама ако има работа, меѓутоа побрзо се изработува. Пример, старите возила, едно возило за да го направиш, требаше многу повеќе време, или пример една бошумпа, што не е нашиот занат, што не е. Значи една бошумпа или една дизна да ја направиш, ти требало, пример, саат, два, сега со новите, са многу побрзо, значи многу побрзо се ја правиш, значи и така. Да. Имало ли ситуации на почетокот кога се започнале да работите со вашиот татко, некој возило да не го поправите, но само да се откажете, или па не се откажува? Не, не, никога што сме се откажували. Може ли интересна случка да ни кажете? Па не, јас сум тврз карактер, значи и до крај идем, значи што и да е, ја не оставам кола да не биде. Значи ако треба ќе се снајдем лево, десно, мора да ја да се направи. И, примери има многу, примери има многу. Значи, претежно муштериите се знаат, тие ќе ги прашате, тие се задоволни од нас. Значи, знаат ми е кога се договараме нешто, колку кошта или како кошта, значи, цела работа. И ја гледам да ни да померим од тоа, ама заем да додадем, значи, у смисла, поголем труд и да не го наплатим ради тоа што сме се договориле. Значи, и муштериите се многу задоволни ради тоа. И така, значи, моментално, одлично ми оди.
Добре, значи имаме ето 7 вработени. Двајца калфи, тројца чираци и така. Така. Сте били во Мала Речица, потоа кај кај градска стадион, да, да, сега тука сте. Сега тука. Да. Зошто сте се одлучили најверојатно на почетокот, како што кажавте, сте били насочени кон таа земјоделска механизација, зошто сте се одлучили за дизел мотори за Bosch пумпи? Па што беше преседен моментот, да. Тие во тие моменти, значи татко ми во Автопрогрес, значи работи како бошиста. Значи бошиста е бранша во автомеханиката, значи само за за Bosch пумпи Disney. Тие Bosch пумпи Disney ги имаат дизел колите, значи што се со нафта, што работаат со нафта. Во тоа време, значи тие години постари, значи трактори, камиончиња, камиони збориме трактори значи, не е случайно, и да. И комбани се дизел возила, значи дизел возила немаш. Значи кај нас еве вие ако сте и ти, вие сте таа генерација 90-тите години ретко да имало дизел кола низ град. Значи се било веќе сте го познавале на кој начин тој систем на работа, да. Така, значи и како проаѓа времето, значи почиња, значи увозот се пушти, прво увоз немавме на коли, беше скапо многу. Луѓето имаја пари, немаја, не можеа кола да купат. Па после кога се пушти сега мало и обратно, е. Меѓутоа дизелот како напредуваше и светот, така и дизелите почнаа да напредуваат, значи да стануваат брзи коли, да бидат добри, економични. И ние тоа не било работа и ете така ни се сврте, како да ти кажем, на тоа. На толку што сме се труделе, ни дојде и се врати назад. Пошто ете, и моментално уште, значи 90% од колите се дизел, што ги возат луѓето и нашата работа моментално има. Да, и подрачите доста, како да, што живееме со дизел мотори. А рековте, моравте да подигнете кредит за да, нели, ја осовремените работовницата. Да. А, колку беше тешко, дали успеавте да го исплатите кредитот? Да, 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 се си дојде. Рековте дека вашите родители биле скептични, меѓутоа, вие немавте страх? Па нешто, да, тие живеле во времето на Југославија и нешто така викаве, од државна чешма, не, вода немој да пиеш. Меѓутоа, ми младиве сме малку по-флексибилни и по-решителни и немавме, значи немав страв за да земем, пошто знаев дека ќе просперирам поради тоа што и татко ми имаше големо име и ден денеска го има името. И така, ризикувавме, добивме тоа што треба. Мислим и ден денеска добиваме, значи ни се враќа тоа. Правиме добро, добиваме добро, наоѓаме добро, така. Да. Имате ли постојани муштери кои што биле пред 20 години се уште да. Со нив кои што носеле трактори, па сега може би носат дизел, дизел возила? Да. Имаме муштери, да. Многу муштери, ден денеска се јавуваат, не поздравуваат и мене и татко ми, ден денеска не знаат некој дека и починал што се јавуваат, што доаѓаат од странство, па не се дојдени по 5-6-10 години тука. Значи, секој ден се доаѓаат нови муштери, меѓутоа доаѓаат и стари муштери што не сме се виделе одам. И викаат исто да не ја направи школата како што се ја направил тогаш за да не доаѓам. За да не доаѓам, ме разбираш толку брзо, сакаат да доаѓаат на 5-6 години. Меѓутоа овие нови коли сега малу се понежни за тоа и малу почесто се гледаме, значи не на 5-6 години, толку на година две така. Така, да. За разлика од порно, значи порно, да. Имате повеќе работа, така? Да, да. Да. За работа имам многу. Така. Рековте имате 7 вработени, така? Да. Како тие го совладуваат занаетот? Тебе кажавте за вашиот син, има ли волја од нив да се занимаваат и понатаму или пак можеби тука одат за една плата и слично? Како гледате на овој занает? Дали се работи со љубов или па како што има сега многу професии кои што луѓето ги работат само за да земат плата? А сега вака, значи тука во овој сервис имам четворица вработени, значи тројца сме со мене четворица што работиме скоро 15 години заедно, а имам од тие значи еден што работи 20 години со мене и 25 години од кои сме почнале заедно на занат, тука сме заедно, значи ако не им било, мислим, добар занатот, ако не им се свиѓал, значи као занат, значи интересен убав. И останале заедно, сме останале до ден денеска сме заедно. Значи, сакам да кажем дека занатот е добар, интересен, значи, они, како да ти кажем, пошто механиката е малу подруга,
десата млади сега моментално се откажуваат многу брзо. Да. Меѓутоа, тие не навлегуваат доволно во занатот за да видат колку е интересен. Значи, ден денеска има убави моменти кога ќе направиш некоја хода, што, примерно, или што е многу тешко за поправка, или што кога ни носат коли од странство, пример, од Германија, Деловин, Дизни, Пумпи, па ми ги правиме и ги враќаат назад. Значи, со тоа се гордееме дека и се радуваме на свака поправка што правиме. Значи, све има, никогаш не е исто, секогаш е ново и ново. И како да ти кажем? Иако е дизел, сепак се надоградува овој занет. Да, како не? Секоја година се подруга и подруга. Секоја година се подруга и подруга. И сите заедно сме во тоа. Колку се безбедни дозиват, еве, тука во град и колку тетовчани, гостиварчани, тука луѓето кои што живеат, се грижат за безбедноста на своите возила. Затоа што треба редовни сервиси да имаат. Вие нели ги познавате и нивните карактери, да, и нивните возила во однос на безбедноста. Сега моментално е тешко, значи не може сваки да се дозволи да направи сервис или за Дизни, за Пумпи. Значи претежно, ама добро, јас сум, што кажав, преска флексибилен, со муштериите, ако немаат доволни средства, а ти имаме отпади, тоа па ги праќам да зема, па ја ти ги проверим, ако се добри ги монтирамо. Значи, не е така како што било порано имаше повеќе пари. Меѓутоа, сега возилава исто и малу се и поскапи за одржавање, не се како порано можеше да си дозволи школа поевтина, мислам така и народот купуваше поевтини коли, така и беа колите поевтини, за да може да ги одржава. Меѓутоа, сега колите се многу, за одржавање многу скапи, а поевтини се за цена. Значи, земаат поголеми коли и тешко се за одржавање. И како успевате во сето тоа, нели, некоја која е таква ситуација да би рекол, ајде, подобро нова кола да купам, да не го носам на мајстор старата? Па не, па не мора да значи. И старата има се, тоа е нова кола ќе купим, меѓутоа со тие пари нова кола не може да купи. Мислам, тај што ја сака колата. Да, и затоа земаат поевтини коли, се лажат сите, нормално тоа. И ја би се излажал, се лажат поевтини коли, меѓутоа таа има повеќе, мислам, поевтини коли, што се поголеми, значи. И ја земаат за поевтина цена, меѓутоа, после таа е за одржавање многу поскапа. Е, сега има, кога ќе кажеш цена, некои се чудат, нели, нормално, ама не знаат. Значи, затоа кога се купува кола, претежно многу луѓе доаѓаат, значи, да им што сакаат кола да купат, па земаат од мене, значи, бараат совет некој. И сега ја све зависи, им кажувам, нели, со колку ти е чергата, толку да ги пружиш назад. Некој случај, некој не, значи. И така се, не можемо да им се мешамо на нив. Меѓутоа ми е, да, а што можеме, помагаме. Значи, кога ќе каже некој немам пари или имам ово, тоа, ми гледаме да што може да се заврши. Така. Кои се вашите идни планови? Да речеме сега, то сега имате, нели, постигнато доста Па идни планови, значи, имам желба, значи, уште еден сервис да направим, поголем од овој. И за мене, ја мислам дека доста е, па после тоа, значи, синот да ме наследи. Имам три сина, меѓутоа, најголемиот работи со мене. И тие двајца сакам, па се зависи, ако бидат, уште поладна ќе биде, значи, ќе можам да, тоа што сум го замислил као желба за сервис поголем, да можат и тие да го... Иначе, овој сервис е таман за, моментално за мене, е доволен. Меѓутоа, ако работаат и другите синови, ќе треба поголем. Имам желба, значи, да изградим уште еден сервис. И во план сме, значи, и да оставим на синовите. Така. Може ли некоја споредба да ни се направи со сервисите кои што функционираат во Западна Европа и тука, во регионот и тука? Која е разлика, дали пак трендот на некој начин е исти на работа, на... Ние сме, значи, во Западот е многу подруго, значи, ние претежно сме поправаме, значи, не да се фалиме, значи, ние испаѓаме дека сме мајстори, а тие таму се монтери. Значи, тие заменуваат делови, така? Тие менјаваат нови делови, меѓутоа, ние старите ги правиме. Е, се нормално дека е потешко стариот дел да го направиш, многу е полесно да речемо бошмупа нова или дизна да ја монтираш. Друго е да ја извадиш, да ја направиш и да ја вратиш назад и да дадеш, значи, исто и за неја гаранција година дена, значи, да, се што ќе направиш.
Значи и за новото има година дена гаранција, и за тоа што си го направил, даваме година дена гаранција. Затоа луѓето има доаѓаат од секаде, да ви кажем право. Значи имаме муштери од Косово, имаме од Албанија, од Македонија да не зборувам, од секој град, значи од источна, западна Македонија, од секаде. Значи, значи тоа не е за фалење, току мовето да ние ги обработуваме, ги правиме, значи старите работи и тие се нормално кога ги направиш се поевтини отколку да ставиш нови. Ако ставаме нови тука народ за така не. А чак и тие што се во странство и тие праќаат, значи за репарации, за правење тука. Значи тие што не знаат праќаат секој ден имаме. Каде останува? Па пример имаме од Швајцарија, од Германија, имаме муштери многу што нашите печалбари што се минале на времето и таму работат со сервиси, со механичарски сервиси, со секакви сервиси. Значи се работуваат и со сервисите кои да, што не да, ни праќаат по автобуси, значи многу лесно, многу едноставно, значи по автобус не секој ден имаме автобус за Швајцарија, за Германија и обратно. И ги праќаат. Таму дал пријатели нивни муштери, мислимо на фамилии, пријатели ги носат при нас, завршуваме работа, ги праќаме назад, тие се задоволни и така. Значи да. и тие не можат да се приуштат ново да направат. Како соработувате со овдешните сервиси во Македонија? Како тече соработката? Одлично, одлично. Значи одлично со Татово, со тоа, значи претежно кај нас доаѓаат од сервис, значи автомеханичарите ги ваѓаат дизни пумпи тоа и не ги праќаат. Нас ние ги поправаме, па ги враќаме, значи си имаме соработки, многу добри, некогаш. Че им оставиме нешто и тие да заработат, ние, ама за тоа се тие тука позади нас. Ако нешто се деси, тие ваѓаат, па пак носат ке нас, значи. Одлично соработуваме, ден денес кај излагаме по кафани, се дружиме и така. Да. Јавноста знае дека може би, ајде, според работното време, новинарството и автомеханичарството е слична професија, затоа што ве конкретно вие собствениците мора да бидете 24 часа на штрек, народски кажано. Може ли да ни кажете некои интересни моменти кога некој ќе ви сајби до 10-11 навечер дека колата му е дефект, па мора да интервенирате слично? До 2-3 години телефонот ми беше нон-стоп активен и секакви случаи, значи преку телефон те прашува што мисли, декола вам останала во квар, дал преку телефон ми е 100 пута сум кажал, не можеме ништо да направиме, пошто сега се нови возила, да. Значи еден обичен осигурач или тоа да ти се деси да се расипе на колата, не пали. Не се како старите коли. Значи да. Старите коли, што и да се расипе, те носи до механичарот најблиску кај што може. А овие коли се многу, значи електроника во нив, најмал проблем, не пали колата. Мора да има делче за да се и има секакви моменти, значи се вува секакви луѓе, значи задам, ти сакаш да им помогнеш, меѓу тоа како, ноќем во... Да. Не може, и више 2,5-3 години, више телефонот, после 4,5 сат, значи работно време, да. Го гасам и никој не може да ме добие. Утре ента сум активен нон-стоп, значи и муштери баш... Ставаш нашли в службите, значи? Да, се јавува, да, се поевтино е така, отколку ти да идеш, значи и ти се мачиш, и муштеријата се мачи, кој да е, дал ти е фамилија и тоа. Порно, слеп служба во моментов е поевтино слеп служба, да го донесе возилото, поевтино ќе преѓеш, откако ти да идеш натаму или да го шлепаш, пошто и забрана има за шлепање, на лице место без компјутер, значи не можеш ништо да направиш, значи и да го имаш компјутерот, пак треба да растужиш, немаш, не сме, значи мобилни не сме. И така. Меѓутоа сега е толку приступачно, значи и поевтино. Народот не знае, значи ама само им стои позади нив, плаќаат, значи на годишно ниво, не знам, подршка на пат од 1000 до 1500, не зависи. И можат да ги земат кај да останат на пат, да ги земат, значи во Македонија зборувам. Да. Така. Најверојатно се сеќавате на некои моменти кога некој ви се јавил касно, заглавил некаде со колата. Сигурно има доста такви, па па има, да. Два моменти од тие. Да, има. Најверојатно пријателите повеќе ви се јавувале, така? Да. Ама добро, пријателите се јавувале, се не за претежно за мојот бизнис, току се јавиле, му се дупнало гума, му останало без нафта, па сме... Значи, има секакви моменти, меѓутоа во моментов ништо не ми текнува за тоа, зашто одамна било и така, да.
Роберт, како го поминувате слободното време? По слободното време дома малу одмарам, идем во село Лешок, имам викендица и таму малу со се значи као селски неселски живот, она знаеш со хотик, да, со хотик култура, да. Со тоа и малу се знаемо да излеземо, значи и по ресторани, по тоа тоа да се. Али претежно ние во село таму го се одмараме, значи и психички и така. Тука сте 8 часа со своите вработени, меѓутоа од нив и тие од вас не се откажуваат, слушно дека и приватно се дружите, така? Да, да, и приватно се дружиме. Значи се дружиме со некои, меѓутоа со ете смо и вржени како роднински со еден од нашите вработени сум и кум, со едниот сум и братучет. Со другиот уште не ни е женет, чекаме да се жени и така сите поред се дружиме, значи се поштоваме, да, се поштоваме. Работно време да ја зацврстите, да речеме, таа пријателска врска уште повеќе за полесно што се вели тука да тече работа. Да, да, нормално. Треба да го практикуваат доста. Значи нема кој е газда или кој е работник, сите сме исто, значи и од најмалиот до најголемиот се поштуваме. Да, затоа сме и толку години заедно. Така, кога дојдовме тука, ве сетнавме со работничко одело и вие постојано најверојатно работите тука во Стенбиси. Да, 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 да. Па уште сум млад, значи, можам. Така, да. Можам. Не ви е најверојатно здосадено? Не, не, така, не, не, да? Да. Многу е, значи, 2-3 дена да не работиме, готово почињеш, значи, нервоза не фаќа, значи, мора, значи, така, научени сме да работиме, без работа не сме навикнати. Така. Така. А ве прашав кои се вашите идни планови, дали тој иден план кој што го спомнавте се очекува наскоро да се да, да, случи, наскоро, така? Значи да, околу година до 2 години мислам да биде сфера. Значи, зашто сум млад, уште сега, уште можам да издржим, значи, такви тешки ситуација, зашто тешко е, значи, тој што не градел, не знае, тој што градел знае како е тешко, меѓутоа, уште сум млад, можам да издржим, а после тоа, како што кажав, значи оставам на другите, да не се секират. Колку е тешка ова професија, да речеме, и што според вас, каква клима треба да се создаде да ви се олесни таа професија? Како што и многу други професии има во Македонија? Дали може би треба некој поповолни кредити за неби да се прошири? Па не, има, моментално да. даваат, значи има добри кредити, значи и за нашиот бизнес, и за сите бизнеси. Меѓутоа, луѓето уште се плашат за инвестирање за тоа. Ја мислам, проблем немам со такви работи, значи и кредитот нормално го зема за да го вратиш, меѓутоа ти помага за некои бикс причини, за, значи, те, како да ти кажам, значи, не, кешо, значи, парите што ги имаш, да ги спечелиш, да ги дадеш одма, многу е потешко кога ќе земеш кредитот, а и остај тоа, кога ќе земеш кредитот, те прави, значи, човек те тера да работиш, за да го вратиш, за да го исплатиш, значи, не е, сега, не им посакувам на сите, меѓутоа, млад човек мора да, по моја би требало да зема кредит, да поради рисикува, тоа да ризикува и... Ако има потреба да не зема кредит, така? Да, сите имаат потреба од кредити, значи сите имаат потреба и тие што имаат пари што немаат, зашто инвестирањето и кредитот кога се земаат, ние стануваме, мислам дека повеќе од 90% стануваме луѓе. Инаку додека не земеме кредит, малу се расфрляме лево-десно, али кредитот не враќа да бидеме, што се вика, ние, тетовски кажано, домачин. Значи, Во таа смисла, значи кредитот кога ќе го земеш, малу те тера повеќе да работиш, да не се опушташ. Да, да не се опушташ и да го вратиш. Значи како викам, кој ќе те прашава, табе, пари на заем, не, мој кредит имам. Не ме чепкај, нели? Нормално. А кога немаш кредит, малу си опуштен и потешко парите, не ги заработуваш така лесно. А со кредитот малу се заработуваат парите понастрана, малу повеќе се чува. Така. Роберт, ти благодарам за разговорот. Ако имате нешто да додадете за нашите гледачи на крај, слободно говорете. Поздрав до сите. Фала ви на поканата. Па мислам дека добро се дружевме за овие 20 минути, пола сат. Тоа. Така, ви посакувам успех и понатаму.